Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи вчера во Кичево приведе три лица од Скопје и заплени 91 килограм марихуана. Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство против овие три лица, но и против други три лица, две од Струга и едно од Скопје, поднесе кривични пријави поради основано сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Кривично пријавените марихуаната ја набавиле од Република Албанија и ја складирале во Струга со намера да ја транспортираат до Скопје. Вчера, во раните утрински часови, со намера марихуаната да биде транспортирана во Скопје, тие ја натовариле во патничко моторно возило Мерцедес со скопски регистарски ознаки, во кое се превезувале две лица, а пред ова возило се движело така наречено возило чистач, односно патничко моторно возило БМВ со прилепски регистарски ознаки, кое го управувал еден од сега приведените. По претходно подготвен оперативен план, полициските службеници го запреле патничкото моторно возило Мерцедес на влезот во Кичево, а во исто време на излезот од Кичево е сопрено и патничкото моторно возило БМВ. Извршен е претрес, приведени се трите лица, две од Мерцедесот и едно од БМВ-то, а во патничкото моторно возило Мерцедес пронајдени се девет вреќи и една патна торба полни со марихуана. На лицата СО, СФ и ИФ судија на претходна постапка им одреди мерка притвор во траење од 30 дена. Лицето ЕМ веќе издржува казна затвор во казнено-поправниот дом во Струга и е префрлено во истражниот затвор во Шуто Оризари, а по лицата ХФ и БК сѐ уште се трага. Благодарам.